Молитва за човек со душевна болест. Господи, Исусе Христе, Боже наш, Ти ги држиш сите созданија во љубовта на Отецот и не дозволуваш од Светиот Дух да се оддалечи оној кој во Тебе верува. Смилувај се на Твојот слуга, името, чиј ум е помрачен и смутен и кој е далеку од моќта на согледување на Твојата вистина. Подај и живот на неговата душа и одведи го на изворот на исцелението. Дај му да те спознае Тебе на начин кој само Тебе ти е познат. Дарувај му да има доверба во животот Твој, кој во него расте по застапништвото на Твојата Мајка, Пречистата и Преблагословена Дева Марија и сите Твои светии, зашто Ти самиот си ги понел врз себе сите болести на Твојот народ, си страдал и си умрел, за сите да бидат исцелени. Затоа и ние те прославуваме, Христе Господе, со Твојот милостив Отец и Твојот Утешител и Лекар Светиот Дух, сега и секогаш и во вечни векови. Амин.